Овој исклучителен датум од македонската историја го представува почетокот на заедничкото организирање и масовно вклучување на македонскиот народ во вооружено востание во името на повисоките идеали на слободата и правдата, а за конечно создавање на македонската држава. Беше истакнато на денешниот собир кој го организираше општинската организација на Сојузот на борци од Гостивар. Со октомврискиот пламен се оствари вековниот сон, кој денес сите ние го живееме. Живееме во независна, суверена, неделлива мултиетничка држава. Држава во која владее солидарност, праведност и добри меѓучовечки односи. Затоа денес и секогаш, сврсто обединети, треба да ги чуваме, негуваме и промовираме нашите универзални вредности како придобивки на нашата историја. Сите ние, граѓаните на Република Македонија, огледувајќи се на 11 октомври и антифашистичката народно-ослободителна борба, не смееме да си создадеме, да си дозволиме некој со еднострани обиди да ги подценува и омаловажува, менува и да ги негира столбовите на македонската држава и македонскиот идентитет. Овде не има повеќе генерации и секоја генерација треба да има доблест да создава вредности за подобра посветла иднина на своите потомци и доброто на својата сопствена држава. Само така ќе можеме да ги согледаме и цениме вредностите, значењето на 11 октомври и доблеста на борците од народно-ослободителната антифашистичка борба и нивната исклучителна храброст, пожртвуваност и визионерство. Со свој рецитал се представија учениците од основното училиште Гоце Делчев. На кој ли брег расте си од будење? Чуј, нокта оган, гори пламна. Од каде овој глас? На кој ли брег расте? Во секоја трага, на секој чекор. Слобода, слобода. Слободата од рани, од крв слободата расте. 11 октомври останува да биде сублимација на сите претходни револуционерни движења и е датум кој ги содржи стрелите на Илинденското востание и датум кој го најави вториот Илинден, преку кој се конституира современата македонска држава. Сојузот на борци, војните старешини, политичките партии, како и почитувачи на народно-ослободителната борба, положија свежи цветиња на заедничката гробница на 300 борци од Гостивашко, кои ги вградија своите животи во темелите на нашата среќна сегашност и уште посреќна иднина. Што се однесува до знамењата, иста слика и во Гостивар. Гостиварската локална самоуправа сепак нема да заличи на тетовската, уверува гостиварскиот градоначалник Невзат Бејта. Што се случило, тоа е грешка на директорот на јавното предпријатие. Веднаш за 20 минути сите знамења ќе бидат поставени за државниот празнник. Во мојот досегашен мандат не се случило да се заборави истакнувањето на знамењата за било кој државен или верски празник. Такво нешто никогаш не би направил, а особено не по признавањето на Косово од страна на нашата држава, истакна Бејта во останатиот телефонски разговор. Набргу потоа, вработени во јавното комунално предпријатие, комуналец ги истакнаа знамењата на гостиварските улици.